Bravo. Bravo. O a Parigini. E beh. Se mi pare, eh? Sega se mi. Attacca. A jas uste utre će go sureda. Ne utre, kako utre, denes. Денес, денес. Денес ќе го сурдам. Прости ми, велики Пашо, ако вака плаќаш... Хајде. Јас трчам уште веднаш на работа. Може да тркнам сега. Трчај. Оди. Трчај. Хајде. Алал да ти е... Слушај. Многу арен. Многу арен човеком се погоди. Вакви треба да ми најдеш поиќе. Хај се оди викни го оној трговецон што зборувал така. Веднаш. Веднаш, па шефенди. Веднаш. Ајде, момче, тури уше по една. Ајде. Ајде, ајде, сипај. Могу ти у баракијава да знаеш. Е, пријатели. Чувте ли што се случило со Божина? Еј, страшна работа. Го затворил пашата 3 месеца во Апсара. За ништо. За ништо. За ништо, за ништо. За ништо. Кој ли го наклеветил? Кој му измислил таква работа? Абе, мирен човек на мравка не гази. И кој му измислил таква работа дека зборувал за пашата? Господ знае. А и на пашата не му чини тоа. Требало прво да ја испита работата, па после да го стави во Апсана. Чекай, не туку се сили и не туку сгоре, многу зидори ти матуши, да знаеш. Ти одиш тамо во Апсаната да му правиш на Божина друштво да не седи сам. А и куќата може да ти ја земи исто така како на Божина, да знаеш. Ајде, да, ајде, да глете си ја својата мака. Ајде, ајде, ајде на здравје. Ајде. Тргна работата, а? Пријателе, само кспет и здравје да би ти дај Господ што ми ја најде оваа лесна работа. Ау, се наполнив со пари. Чурбаджи е прв станав, не знам што да правам со парите. Знам, знам. Ама слушај сега што ке те подучам нешто друго. Помачи се малку, овие трговциве и богаташиве. Да сетат оддалеку дека ти си кодошот. Ево ти така ме пријател. Молчи кога зборувам јас. Кога ќе дозна дека ти си кодошот, не ке мораш да одиш кај пашата. Да ги кодошиш, тие самите ке доаѓаат кај тебе да ти плаќаат, за да не ги кодошиш. Разбираш? Еј, пријателе! Е, од каде толку ум си собрал, та да ми ги кажуваш овие работи? Слушай, кажи, што сакаш да ти купам за оваа работа што ми ја правиш? Ја, да ми купиш. Ами, сакам да ми купиш 300 рала опинци. Се шегуваш? Не, не. Ево ти 300 рала опинци, не? Еми, толку сакам, па се, ти ако сакаш купи, ако сакаш не мораш. Не, пријателе, ако е за опинци, 3000 рала ќе ти купам. Не. Нетјам 3000 рала. 300 реков. Е, па добро, бе, пријателе. Ќе ти купам 300 рала опинци. Само големо фала за овеја работа. Од утре, како што ти реков, да се помачиш, да сетат дека ти си кодошот. Тоа да го направиш. За да им ги дособереш парите нови овде. Разбра? Така. Фала ти, пријателе. Ова работа. Остани ти тука уште малку. Аз јам тука работа. Ајде. Добре. Добре, пријателе. Еве ти за маката. Брас. Ај сеа. Кажи му на стражарот да го внеси трговецот внатре. Ќе види тој како се зборувало така за пашата. Ајде. Пеки паша ефенди.
Hajde, de, hajde. Hajde, kaži. Gledaš, nema nikoj. Abe, nema, nema, ava. O, ovo apsana. Znaš koliko pari mi sobra, to je za da ne me kodoši napravim. I pak ne mu verujem, da znaš. Ako de, ne je tuka? Abe, ne, ne, ama pak ne mu verujem, ete. Ne mu verujem i koga ne je tuka. Sedni da, ajde. Ajde, ajde, sedni. Što će se napiješ? Ko će se? Evo, jaske često, ajde. Ne. Jas, jas. Jas, jas. Ti, prijatelje, ti vojakom sina čestiš. Jako, da. Ajde, ajde, jaske često. Ti si mnogo bošnjak. Poširok sam ja, poširok sam. Jaske te često, ajde, ajde, što će se napiješ. Ajde, momče! Jel ovome? E, če je čanče to bilo tu govore? Ja smislim koli Janošu, kavadarci. Slušaj. O čajirci, ja? Da, čajirci. Ja je makas. Saj poje, mene rakić. Čekaj, ja skemo gazo. Ajde, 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 doj si po jedna rakija, eve, za site, za mene, za nego i za nego. Meze, ako možeš da donesiš čajirska alfa, striko ti Filip što je praješ. Ja, tak. Ako nemaš, donesiš, tu te najdeš, zelka, što bilo. Zelka, zelka. Ajde, ajde, ubode. Aj, što pravite, kako trgovijete? Čeirčan će bilo, ajde, znaš, ne? Go sam, go sam. Dobro, dobro. A kako ovije, vakvite, odat? Se, Arno, se, do svega je ubo. Pa da vidi me za potam. Ajde, otvore, ajde, što, ajde, ajde, što, ajde, se. Op, ajde, turi. Aaaa, vel, kako? Arne. Ajde, prijatelji. Za aj, novu godinu da nije demo. Ajde, živi i zdravi. Novu na dušmani neke. A, taka. Aj, zemlje. Aj se ja da nazdravim. Aj, aj, aj za novu godinu. Prijatelje, maso tvoj me bendisuje. Jedna pesna da vidiš te. Ajde, aj, vikri je. Aj. Bila za a mi prijatelji, ti da vikniš? A? Ja zvikam bolje da ti. Zasim. Aj, jaski. Me, dosta je. E, mnogo ti hvala, veliki pašo, što mi poveruva. O ti jas tako nešto mi...